Задоволството е на ниво. Возбудени бевме, јас пред се, зашто долги години, пред долги години сум играл вака, пред ваква публика. Се враќам после исто така долго време и не ми беше сеедно на почетокот, дури трема малку после цела кариера, да речеме на крај на кариерата, се случува да малку ето така возбудата ми биде така малку поголема. Среќни сме затоа што сепак ова Златна лига, играме со една репрезентација која може би е подмладена, меѓутоа репрезентација чии играчи играат во екипи од Лига шампиони, како Розелар, како Нолико Мазеик, и сепак Белгија е една велесила во одбојката, се школувани одбојкари, млади кои во ниеден момент не се предаваат, беше еден исцрпувачки натпревар. Успеавме да го добиеме овој натпревар, што ќе ни значи многу за нашата самодоверба. Да продолжиме со ист интензитет да работиме, да се подготвуваме за следниот натпревар со Хрватска, меѓутоа и она што е битно да држиме едно ниво високо на играта во текот на целиот натпревар, што ни успеа денес со одредени падови, што е нормално во еден ваков натпревар тежок и исцрпувачки како што е овој. И она што е важно, да одиме чекор по чекор до она што следува таму во август, септември, големиот настан Европското првенство.